Почитувани, добар ден, ја следите емисијата Очи во очи на телевизија 24. Ете бе, ви посакувам добре дојде, се надевам дека сме сите заедно, вие и јас, тој клучен предуслов е исполнета, еве гледам веќе дека функционираат и останатите придружни неопходни детали за да бидеме комплетни, а тоа ете темата која е предлог за денеска, слободна тема, Кајронот е коригиран, поправен или она што било причина за да го немаме денеска во емисијата во тек, значи ете се функционира исто како и телефонските броеви 6091 924 925 кои ги има во рамки на Кајронот за сите кои сакаат да учествуваат во денешната дискусија. И ете, тоа нека биде се, ако некој веќе има на линија, ајде да видиме кој е и со него да ја отвориме денешната емисија. Повелете, добар ден. Добар ден, имаме ли некого? Повелете, да? Да. Еве, слушам, повелете. Момент. Да. Исо? Да, кажете, повелете. Убав ден. И вам нека вие, да. И убав викенд понатаму. Ви благодарам, нека ни е на сите во добро од понеделник, да се видиме. Што во слободнава имам и текнем на работа. Вот изборувам не пред цела недела, може не стално, за судство, за оба, за какво треба да биде, што треба да биде ова држава, да биде држава од сите и на македонците и на сите националности. Меѓутоа, не текне на работа. Далечна малце Бранко Црвенковски кога беше на власт, да речам. Тогаш беше Татбанка. Не може големи пари, 10.000 марки тогаш, и заглавие и бедненес. И каже еден збор вако, рече, сега на октопудо ќе му ги сечам краците. Краците ќе му сечел. Кога виде дека колу него се неговите луѓе од партијата или роднини, ни краци се видоа, ни ништо, дури под порастија поголеми. Па така и моите 10.000 марки тогаш и си отидоe. Сакав да кажам, што стално го кажувам, што вели ова Крушево да го повторам. Или ова ќе биде држава, кога ќе се избери ван ВМРО, ван СДС, ван ДУИ, други луѓе, за да може све да пресечат, и судство, и потекло на имот, и се. Тогаш, иначе, ништо не правиме. Еве го сега, дрогата актуелна. Која бе дрога, па заев го дозволи тоа бе луѓе. Што вие бе луѓе, тоа е да се чудиш, море, ова што се работи. Жалосно, кај живеам, ама тоа е тоа, нема кај додам. Од минати години. Убав ден, извинете ако сгрешам. Секој е добро и вам, ете, па тука сме за тоа да ги отвориме темите, ги споделиме размислувањата, па еве заеднички ќе дискутираме. Ако е коректно кажано се, не знам зошто некој би сгрешил, може би има поинаква перцепција од она што е реалното, но тоа е неговото сваќање, а впрочем затоа и дискутираме, за да ги провериме, утврдиме печатоците, информациите наши кои ги имаме и да дојдеме до некој колку е можно по-реален, објективен заклучок. Добар ден, повелете. Здраво и Здраво, поздрав, повелете. Јас ќе зборувам како да си ја спасиме државата и како да бидеме Швајцарија на Балканот. Цел народ треба да се разбуди, да се освести и да се обедини. Прво да бара ветинг на судството. Суди и обвинители све што чувале у фиокову затвор да се стаат, потекло на нивниот имот и све што е вон плата да им се конфискува. И долги затворски казни. Обвинителски и судски совет да се донесат луѓе од надвор, од Кореја, од Кина ја би донел по 10.000 евра плата, додека не застанеме на нозе. Потоа, законот за потекло на имот. Тие судии што ќе останат, да го спроведат од овие 30 години све што украдено да се врати на народот. Од да се почне од градоначалници што имаат по 10-20 станови дуќани, до обични граѓани. Секој што има имот над 100.000 евра, изјава да потпише од каде му е имотот. Лесно се
може да се види според катастар, според банкиве, според ова, според она, пута работен стаж, пута плата и да се види све што е вон плата. Потоа да се врати името назад. Сите договори штетни што ги подпишаа предавнициве од СДС и што стана милионери, да се поништат, и сите што ги гласале тие штетни закони, пред се за промена на името и овој бугарско-албанскиот договор, сите да одговараат за велепредавство и стратешко пријателство со Кина, да се отворат овдека фабрики за здрава храна и за коноп, овој што е марихуана, ама за медицински цели. Така. Ви благодарам, ве поздравувам, повелете кој ни е следен. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете, добар ден. Вака е за спас на Македонија, се сложувам со првиот гледач, меѓутоа и со вториот, меѓутоа тие закони за промена на името, закони за имот и потекло, додека се овие три партии, значи такви закони нема да се донесат никогаш во Македонија. Додека се овие три партии, додека се во нив овие криминалци сте. Замислете како се самостојни ние, колку ние рак народ сме биле, колку ние сме биле богата држава. Тоа во светот да човек треба да се чуди. Не запатија тие распродажба на гигантите. Распродадува Македонија. Дојде конфликт за подебла на Македонија. Се делеше до групчини. Па не успеа, па се направи конфликт. Групче бугариности и бугарите штака стивијат уште во Македонија, бугарите се представува сака да е дела до групчини со Али Ахмети. Па не успеа тоа, нашите бродители и победија тие злостоници. Меѓутоа и понатака нашите злостори што прават. Вчера кажа еден скечка, злостониците ни се странство ги испратија со автобуси. Јас сам ки така бил однатвор. За во света земја ја одговарам. Јас сум врховен комендант, никој не може да ме нареди и по живот. Па потоа тие што стана тука ги амнестирам. Да им дадува Македонија во владење. Па криминали, па застарени предмети, па Сашо Мелков, па Груевски, па не знам кој Заев и така натака. Па разни убиства, разни те пожарите, те Смилковско езело, те Диво населје. Све овие три партии заказ. И сега на на врх марихуана. И уште колку дена уште никој не е притворен, не е затворен. За 200 грама фаќале во губи, вамо тамо ги наоѓале, ги пренаоѓале, сега не може за 50 или 100 тони, кои 5 тони тие во Србија да ја откри некој. Значи, додека се овие... Така, ете истече времето. Поздрав до вас. Добар ден кој ни е следен. Повелете. Ало. Да, повелете. Добар ден. Поштовање, господин Исто така и до вас, повелете. Поздрав до вашата екипа и поздрав на сите слушатели и гледачи утрешниот ден што ги го слава Свети Трипун. Ете така, да ви благодарам убаво. Имаше еден филм пред 20 години, Невозможна мисија со Том Круз, прв, втор, средел. Господинот што пред мене што спомна, потекло не има тоа е затоа реков невозможна мисија. А се сложам со последниот. Се додека се ВМРО, СДС и ДУИ, никој пат Македонија нема да се оправи. Е се спас за Македонија, сите кажуваат речење, пошто слободна тема, јас ќе кажам. Од страна да дојдат некој да не командуваат од Словенија, начинот како се работи, тогаш и попис ќе се направи на имотот, и Бадентер ќе се укине, и законот ќе профункционира, и све. Иначе, све додека со овие три партии, само ќе се избориме ние, ќе си пополнувате вие емисија, нас пензионери базијалчеки ни проаѓа времето, а ќе си биде како што му рече Ахмети на Ковачевски, како и до сега со години, после ќе се чудиме, младите ќе ни бегаат. И уште нешто, дека имам време, сакаме името да се врати. Сега е шанса да видиме референдум, тие од Западна Македонија што сакаат посебно да се двои буџетот, посебно ова. Дали се тие за Македонија да се врати името, како што е Касами, како што е во Гостивар, како што е во Струга. Нели сакаат посебно буџет, посебно ова, посебно она. Па тие кај се за Македонија да врати името? Тие се нелојални, тие 2001 направена војна и никој пат не може да се оправиме. Од тогаш дојдо сите неправилности во Македонија.
Македонче, само словенец, 10 години, да видите како ќе се оправиме. Бидете поздравени. Благодарам. Добар ден, кој не е следен, повелете. Почитано родителу, Повелете, да, ве слушам, вие сте. сакам малку да ве расположам Ајде, убаво, да. пред викенд. Кога бев на ваша воздар Аха. и нормално со сопругата, децата се договараме што како треба да се пазари. Така. И ја како глава на семејство идам да пазарам. И кога се враќам, примет во сопругата. Каде си до сега, вика? Шо е ово, ко се задржа? Сега спротивно на ова. Идам на пазарење и што толку брзо се врати? Крај не можеш да фатиш. И сега ја давам ога верајкам. Види сега, ова кошничка ова, како го живееме животот. Сега 2-3 артикли, тоа на брзина ги ставам и нема гузба, скапотија и така да се со време почитам од тоа. Така. Кога си млад едно ќе доживееш, кога си возрастен друго. И така сега некој спомна за ова политичариве и имотива. Па не знам дали информиран дека градоначалников на Скопје имотен лист не потполнен од 2017 година. Ама бидне градоначалник, така? Така. И што сега? Што пари вреди дискусијата? Многу сум заинтересиран, почитувам водителу, една нашава делегација што отиде во Германија. Тоа, уште сега морници ме фаќа со какви историски импресии ќе бидат од таму. Што се ќе ни накажат? Што се доживеело? Кој до кого седел? Кој како се чешнал еден поред друг и така. Такви се нашите делегации. Девалвирани, ама нешто ќе стушнеме, ваѓа, нешто корисно. Убав викенд, здрави. Благодарам, да. Убави вам викенд и секој е добро. Добро, слично нешто околу ова, ајде, ако е во таа позитивна насока, така беше и ја завршивме и предходната емисија со најава за весели позитивни теми, па нека оди во таа насока. Контролор во автобус, токму пред 2 дена ми се чини, вршеше проверка и јас бев дел од патниците и помеѓу другото малку и поразговаравме, постар од мене и така, како е, што е. Па вели, ете, добро е со работата, ако ништо друго, ете, никој не го попречува сега, вели, кога бев помлад, сопругата постојано, каде одиш, така, намирисан, наконтен, излегуваш, поскоро врати се, а сега, вели, кога ќе се вратам, каде си бил, само на цигари, мирисаш и сигурно по кафејани некади си бил, па што толку брзо си дошол. Слично, значи, но добро е, тоа може да биде и поука токму околу тоа како да ги сочуваме вистинските вредности, како да се задржи тој баланс, да не се биде претерано ниту во една насока и всушност тоа задоволство да трае, да не биде само момент во животот, туку ете во континуитет колку е можно повеќе. Повелете, добар ден. Добар ден. Поздрав до вас, се слушаме, да. Поздрав и до вас, благодарам. Благодарам, повелете. Па вака, јас ќе кажам, многу е тешко за народот на една држава, кога се работи за мала држава и кога е криминална државата да се оправи да тргне напред. Како прво треба да ни јасно на сите граѓани македонски, албански, било какви по една држава, дека ако е мала државата, ако е територијално мала, таа ќе биде и слаба. Не може тоа преку ноќ да стане некоја си посебна, јака сила, економска и не знам каква. Значи, тие планови што ги има за и голема Албанија, и голема Бугарија, да се оствари таа голема Албанија, тоа ќе биде слаба, неважна држава за светот, што нема да има некое големо значење или удел во светот и во економијата и така натаму. Значи, секогаш ќе биде на опашката. Затоа ни треба поголема држава, значи да се обединиме, тие што бевме федерација, повторно треба да се обединиме. Инаку тешко ќе оди развојот на оваа држава, бидејќи е мала држава, ограбена држава.
знаеме дека во социјализмот 4 работници работеле за еден пензионер. Имало солидни пензии, имало солидни плати, имало, знаеме дека имаше и одмори за сите, имаше станови за сите, работа, добри плати, се имало што треба да има една држава. А сега, ако ние можеме да ја соситниме државата, еве 30 градски општини имаме, 30 држави да направиме. Се што сме помали, послаби сме. Мора лидерите на овие држави да... Така ви благодарам, ве поздравувам. Но и таа теза ете околу големи, се едно во кој контекст и да е, но во насока на обединување. Треба да се земе предвид дека не одат туку така, ниту со сродни во смисла на успешни и силни држави, па не се обединуваат. Напротив, дури и гледате и политиката со Соединетите Американски држави така натаму оди во таа насока, не оди ајде да се обединиме, туку е наметнување, ние ќе бидеме. А камо ли со слаби и слично сега, некој мечта е да, не знам, обедини да приспои кој да е, не знам, успешна земја од соседството, која е, секоја со своји проблеми, со амбиции за ЕУ, со проблеми внатре, корупција и така натаму, но да се обединела со некој дел од некоја друга неуспешна, ајде да не кажам уште понеуспешна, или што, да добие уште луѓе кои ќе му бараат зголемување на плата, корупција ќе има и така натаму. Поради што, значи, да обедини за проблеми. Работата е да, ако ти дава некој нешто, некоја успешна приказна и така натаму, па човек да размисли, подарок, а уште да земеш нешто што и така дополнително ќе бара трошоци, а исто како дали уште едно возило да се земе, па двојно регистрации, па ова, па она, па 300 работи, сервиси и слично. Па кој ќе може тоа да го издржи? Така да, затоа велам и пристапот и на моќните е таков. Зошто се и колониите и така натаму? Тој не оди на здружување. Но ко вели да, јас ќе наметнам затоа што нема што да делам со тебе. Ти ќе бидеш во моја служба, а јас земам се. Тоа е тој модел генерално капиталистички, феудален, како ви да е, еве денеска и се нарекува модерно робство и се едно. Работниците, да речем, го нарекуваат. Но и во таа смисла, тоа е тоа, зошто, што не се обедини на САД и Русија и така натаму. Не, тука е кој ќе доминира повеќе, кој ќе биде првиот. Така да затоа велам, тие идеи, нешто, може би да, секако, некој има идеи. Но колку се остварливи, колку некој ќе ги земе, колку некој ќе се нафати да го реализира тоа е како што секој си мечтае за тоа. Па ќе најде добра работа, па ќе најде добри пари, па ќе заработи и слично. Не баре го чека секој затоа што има кој знае што да понуди. И му нудат и пари и работа и така натаму. Тоа е само мечтање. Па јас кој ќе дојдем, па прв ќе бидам и слично. Но затоа треба да се видат, велам, и другите и другата страна, така да не е тоа само така еднострано јас сакам да се проширам да бидам. Прошири се сам, а не некому да му се вметнеш во куќа. Тоа е исто така, велам, не можеш са без другиот да правиш. Затоа велам, не се тоа толку едноставни работи. Генерално и распадот на Југославија, тоа одеше на освојувачки. И тоа веќе поврзани, значи, братство, единство, една држава со сојузниите, секој со своја независност, две автономни републики, не беше тоа, ајде ќе живееме заедно, туку повторно, кој не посебно, но или кој кого ќе освои, а не да се прави голема. Повелете, добар ден. Односно и си прави свое големо. Повелете, да, ве слушам, добар ден. Да, поздрав, повелете. Само едно прашање во врска со распадот на Југославија за добро, да, кажете. Дали некој си размислил дека еден од тие што почна сецесијата не заврши славно, сите завршија во затвор? Па ете, значи во сите републики. Да. Сите што почнаа сецесијата, сите завршија во затвор. Така. Значи дозволија народот, дозволи криминалци да му завршат работа, да му го растурат мирот. Сега ќе дискутирам за некои две точки денеска што се случија кај договор со Америка. Ние нима 15% царина, мислам, они нас 15% царина, ние ни в нула. Така. Добре тоа.
само нешто таму некоја точка имаше околу миграцијата, па изгледа ке соработуваме и со нив изгледа. И гледам денеска Николовски го фали коридорот 8 тунелот. Официјално е верификуван во парламентот во Софија, договорот и ќе почне да се гради. И сега па се враќаме на она што го реков, како е лесно кога го лажеш народот. Се сеќавате што се збореше овдека за тој коридор, кога Николовски ја продаде филозофијата дека е штетен. И многу претходници, кога ја кажував уже пред 10 години дека ни треба странска рака овдека да не стават под меѓународен борд, за да ги следат работите, да се суспендира парламентот, за ќе може странците да ги донесат сите закони за кои не можеме да ги донесеме, ми се смееваме и дека сум предавник. А пази, од првите 4 јавувања, тројца ти се за странци да дојдат во државата, да ни ја средат работата. А ја бев сам првиот почнав идејата. Гледаш ти како идеме прогресија, прифаќаме нешто за кој бевме утописти. И самите ја се будиме и гледаме дека ништо нема да се оствари ако ние почнеме сами да го работиме. Нити име ќе се врати, нити договор со бугари ќе се Да, ви благодарам, ви поздравувам. Добро, секако е тоа значајна вест во насока на подобрување. Иако официјално не е уште, но на чекор од тоа сме. САД и Македонија, значи само да почне да се реализира, постигнате тој рамковен договор, повторно рамка, па сега човек не знае, сите сме во рамка, ако кажеме ние рамковни во овој САД рамковен договор, да не се лутите. Таков е договорот, не сум го измислил јас. Значи рамковен договор за таа реципрочна фер и балансирана трговија. Што значи дека, ајдете да не должам јас, за тоа дека ние ќе ги намалиме, односно укинеме царините, а реципрочно 15%. На тоа реагираше пак левица, како е тоа реципрочно, ако ни остават 15%, е похален реципроцитет, но добро, не е работата да се критикува. Беа 33, сега е на 15, може да бидат, може би и повеќе. Но има тука секако и други моменти, а тоа е да речеме дека секако треба да се зајакнува и економската, националната безбедносна соработка, а ние пак се обврзуваме како држава да ја зголемиме енергетската безбедност и токму во тој сектор со изградбата на нов гасен интерконектор меѓу Македонија и Грција да се обврземе дека ќе купуваме американски течен природен газ откако ќе се заврши интерконекторот. Значи тоа е обврска, немаме слобода. Значи се обврзуваме дека од вас и само од вас и од никој друг нема да купуваме течен природен газ. Па сега, може да е добро како и да е. Но, генерално треба да се има предвид и ова, дека секако, дека е ова трговски договор постигнат позитивен, се намалуваат царините, тоа е факт. Но да се има предвид дека не сме ексклузивно ние. Прво, конгресмените или горниот представничкиот дом на Американскиот конгрес практично на некој начин крена бунт против Трамп, токму против царините. Така да, дека е тоа добро за нас, добро е, но не сме единствени. Со што всушност практично со сите демократи, на сите демократи се приклучија дури и републикански конгресмени, кои застанаа на страната во рушењето, укинувањето на царините, со што всушност се укинаа царините на Канада, да речеме, сосема. Дури Трамп реагираше бурно на преминувањето на републиканците на страна на демократите, па ги повика да не му се спротивставуваат по прашањето на царините, но зато велам, тоа е своевиден бунт против Трамп. Ги предупреди дека секој конгресмен кој гласа против неговата царинска политика сериозно ќе трпи последици кога ќе дојдат изборите, а тоа ги вклучува и внатрепартиските избори.
И дека, како што кажа, цитирам, царините ни овозможија економска и национална безбедност и ни еден републиканец не би требало да биде одговорен за уништување на оваа привилегија. Ова е оно што Трамп го мисли, не дека е, секако тоа не ги намалува резултатите, уште повеќе. Ова мисли ја ги намалува. Но, при тоа, велам, сето тоа е дел од, во смисла, колку и да е автономен, не е единствен, не одлучува само тој, слично како со ова, да, премиерот Мицковски е мандатар, а Касами му одговори за ова со најавата за промена на министерот, дека, да, ќе ги избере тие, но тие кои Беса ќе му ги предложи. Значи, ние ќе дадеме кандидати, а вие сте мандатар, па ќе изберете од таа понуда. Така и Трамп, да, против царините, но еве, што му се случува. И во таа смисла, ете, веќе завршувам со ова, практично идентичен, да речеме, договор е постигнат и со Тајван, со Индија и слично. Еве, зарем не ви личи само неколку зборови од договорот со Тајван. Вашингтон и Тајпеј потпишаа трговски договор со кој се намалуваат царините за тајванскиот извоз на 15%. И на исто ниво со оние на азиските сојузници, Јапонија и Јужна Кореја. А пак за возврат, истото ова. Тајпеј ќе го отвори својот пазар за американски стоки, односно Тајван ќе ги отстрани нула, како ние, или намали 99% од царинските бариери и исто така се обврзува да обезбеди за американскиот индустријски земјоделски извоз, односно се обврзува да купува стоки од Соединетите американски држави, нешто слично како ние се обврзуваме да купуваме од вас и само од вас и од никој друг течен природен газ. Така да тоа се велам тие генерално, но добро е, може и да не бевме дел од тоа, од тие договори како Тајван, Индија и слично. Повелете, добар ден. Добар ден и убав ден и вам, повелете, се слушаме, да. И па вака, сега нека ни е на здравие. Значи, ние ќе увезуваме земјоделски производи од Америка. Ова е невидена срамота. Ние земјоделска земја, вместо парите да ги дадеме на земјоделците, не е точно дека ќе да работат. Тие што сакат да работат, дајте им да работат. Вместо ние да извезуваме, ние ќе увезуваме од Америка ГМО. Така, само е све ГМО. И што сме добиле со тоа? И после ќе се лечиме. Значи, не знам со кои памети какво само. Сега странци да викнеме. Па еве странци, кој нас не води? Еве Америка ти поставува услови, ќе увезува се и се. Што? Сега колку сакаш се повеќе овие олигарси ќе се умножат со увоз и извоз. Гледате, купува данска овдека станови, на кого ќе ги продава? Данците овде ќе да живеат установите. А ја не знам ние што држава ќе станеме и колку народ ќе останеме македонци. Купуваат данците, договорот не смел да се види, значи бил доверлив. Па чекајте, каков е тој доверлив договор да не знае државата народот ти што купуваш и кој ќе живее тука и на кого ќе продаваш. Значи нас ќе ни се демократската рака, ова ќе ни се смени. Значи ја не знам дека ние дојдовме сега еве од тие странци. Со нас странци управуваат. Затоа сме на ова дередже. Сите не управуваат, сите управуваат и ја не знам што прави оваа влада. Овдека едни автобуси срамота колку 2 години колку се на власт, уште одма рекоа едни автобуси не можат да народот што ги гласал да обезбеди нови, уште се препукуваат, а од друга страна отидовме со Америка да увезуваме се и се што ГМО храна и после луѓе биле болни. А како нема да биде болни? А ти овдека имаш здрава почва. Ти кога ќе почнеш ГМО да садиш почвата, више готово, тури на незе пепел на крај. Значи, ја не знам дали има некој што овдека води смет. Благодарам, поздрав до вас, добар ден, повелете. Добар ден. Се слушаме, повелете, да, добар ден. Момент, да исклучам. Да. Јас економија слабо знам, па нема да коментирам дали е добро, дали е лошо, воопшто не се осмелувам, треба да ги следам нештата. Единствено што кога слушнав дека и ова е историски договор, мене косата ми се крена. Во Македонија од 91-а наваму се што беше историско, како победа, стана катастрофа. Затоа и нема да коментирам, ќе го следам со внимание. Ме буни тоа кога се обрзуваат нешто. Така беше за ОКТА, така беше Преспански договор, така беше Охридски. Се нешто се обрзуваме. Тука ќе застанам. Јас сакам нешто убаво да кажам и се надевам дека сум во право. Сакам да им честитам на нашите специјалци
на овие од ЕБР единици, кои кога ги гледам на екранот како стојат со оружје, јас не се плашам, туку се чувствувам се повеќе сигурна во Македонија, што има такви единици. И мислам дека и само овие 40 тона да ги тргнат и да ги запалат, ќе ја очистат Македонија од дрога, и тоа е за мене надеж за младите генерации. И им честитам на сопругите и децата што имаат такви татковци, затоа што тоа е ризична работа, тешка работа. Некои што бели што не упаднале да контролираат, тоа туку така да му влезеш во милионите на некој. Стручно се вика, ќе те елиминира. Ете, честитки за ЕБР. Благодарам. Ви благодарам, до слушање, поздрав. Во врска со договорот, само еве да не биде не кажано, односно нешто толкуваме, објаснуваме на своја рака, или кој како си мисли, а не ја дава официјалната информација. Од наша страна е она што и вие го кажавте, да, а што беше објавено од пратеникот на ВМРО ДПМН Бојан Стојановски, дека смена чекор до историски трговски договор со САД. Од Белата куќа официјално е објавено дека договорот ќе ги зајакне трговските односи, ќе ги поддржи заедничките стратешки интереси, ќе го промовира економскиот раст и ќе го продлабочи трансатлантското партнерство помеѓу двете земји. Повелете, добар ден. Добар ден, господин Исо. Поздрав, се слушаме, да. Не поздравувам јас. Да, исто така, повелете. Видете вака, сега е актуелно изборот на републичкиот јавен обвинител. Така. Господин Исо, за нас граѓаните во државата, ја мислам не е не е ништо важно и битно. Државниот јавен обвинител, неговото име и презиме, мислам. Важно е, господин Исо, тој да има, навистина, еднаш волја да има, да биде храбар, да има доблест, професионална и способност еднаш за секогаш да се соочи со еден од нашите најгорливи проблеми, корупцијата и криминалот. Се слушаме? Да, добро. Во извршната и судската власт. Исто така и обвинителите. Што значи тоа? Тоа треба се расчисти со криминалот и корупцијата, кој што рекол, прво во собствените редови и без да се нешто запешели со некој голем капитал. Ќе кажем неколку збора и за бившиот јавен обвинител господин Љупшо Коцевски. Тој беше 2 години беше на функција. Воопшто не приметивме дека го спомна зборот борба против корупцијата. А уште помалку па да се фати во коштец. Да го решава тој горлив проблем криминалот, корупцијата, бидејќи во самото обвинителство и во судството. Без решавање на овие проблеми, без судство и обвинителство, ние никогаш не може да тргнеме напред. А редно еднаш и тоа да го направиме. Оваа господјава наша, мислам сега ќе врши за должност, она ќе биде во суд. Така, да, благодарам, поздравувам. Ете, ќе видиме кој ќе биде нов републички обвинител, но кој ќе дојде пак на местото на уставен судија, на испразнетото место на професорката Јадранка Дабовик, која си поднесе оставка од приватни причини, после изгледа веќе сосема известно ќе дојде советникот, надворешниот советник на премиерот Мицковски за правни работи, Гоце Наумовски, брат на поранешниот вице-премиер за евроинтеграција Васко Наумовски, кој е предложен од председателот на Комисијата за прашање на изборите, Ѓорѓија Сајковски, пратеник на ВМРО ДПМН, и би требал, ако велам, треба помине пред пратениците, но сосема известно, ете тој нов судија со мандат од 9 години, за него треба да одлучи собранието на пленарната седница следната недела. Така да, ете, и тоа е добра вест, значи нов уставен судија во насока на реформите на правосудството. Ете,
и таму се движиме изгледа. Добро, повелете, кој ни е следен? Добар ден, Исо. Добар ден, повелете, да. Па ајде са пред викендом малце да ги повториме овие барање што беа барани од работниците кон синдикатите. Аха, добро. Така. Да. 600 евра минимална плата од собствениците, работодавачите и приватници беа прифатени, така? Плюс 100 евра за сите подеднак. Така. И аналогно на тоа се креват и придонесите на сето тоа. И сега газдите велат дека се согласуваме ние, меѓутоа процентот тие давачки што треба да ги даваме, да ни ги исплати владата. И тука заглавиме. Сега најдеш не знаме кој шо бара и од кого бара. Зошто овие приватниците, например газдите, не протестираат против владата, да тие ги барат тие проценти. Зошто овие работниците протестираат кога веќе се одобрени од газдите на условно речено фабрики. Да, со други зборови работодавачот нека се снаоѓа како ќе најде, зошто не му дава владата. Тој нека се избори за тие проценти што ги бара олеснување од владата. Обратно се протестира работникот во име на работодавачот. Па овде многу се измешана и улогата и на овие синдикалци. Па некој овде тука го спомна и Лех Валенса, замисли бре каква глупост. Па Лех Валенса немојте и мешате работи. Ја угасна машината излезе надвор со работниците да протестира. Нашиот Лех Валенса функцијата е начека, ја наследи од својот татко и нашиот Лех Валенса наместо да биде со работниците, тој ги чека или ги испраќа своите деца во службено возило. Немојте да мешате работите бе. Ова е тешка политика кај што се случат овие работи. И уште едно само да кажам дека незамисливо е толку тона дрога да Деја не ја држи под своја контрола. Деја. Значи некој приватно покушал да ја пробни, па да го поремети пазарот. Така ете, истече времето. Благодарам до слушање, ве поздравувам. Повелете кој ни следен. Добар ден. Здраво. Здраво, повелете. Слушам и не можам да верувам кои муабети се кажа сега. А кој дел не ви се верува? Во вези со синдикатите, со побарувачките на синдикатите за 600 евра и све. Да слушнев и да видов, нели имаш оние цига, да видов не ќе верував и да слушнев не ќе верував. Да видов цигари, да. Да видов не ќе верував. Да видов не ќе верував. Ова исто како оној филмот со Том Круз и ова како ви беше австралијанка на Никол Кидман. Очи широк затворени. Абе, чудо сме од народ, од држава, од свебе, абе, новие политичари не возат како сакаат. Абе, што сакаат прават со нас? Како пластелин некој кога деца на ќе им го даеш да го играат, така и со нас прават овие. И упорно ги браниме. Така е, јас за тој политичар ако треба и душа ќе дадам. Чуда некој, чуда. Абе, нели гледаме дека сите овие работи локални што не се случуваат се од глобално ниво. Значи, додека не се тргне од тука тој хегемонот или силеджијата амерички, значи, било кој да е председател за мене е силеджија. Па од кого ќе земаме течен природен газ по тоа? Гледате дека што туку сме на предподпишување на договор трговски. Нека се тргне од тука, ние ќе се снајдеме. Нека се мафтоса од тука, нека не ни кажува царини, марини. Па оној па среќен тој министерот, како му беше, Трипун, не, како го ика, го заборев. За надворешни мислите, министер Куцовски? Да. Така. Но добро, од 33 на 15 е сега најавено. Човече, бе, кој успех, бе, абе, те дриблат како сакат, бе, те дриблат, ајде, поздрав. Поздрав до вас, до слушање. Повелете, добар ден. Кој ни е следен, повелете, добар ден. Здраво, Ицо. Здраво, повелете. Види, ја би кажал нешто за јавните обвинители, што вторник ќе го избираат во кај јавните обвинители. Ја би дал предмет за Панчевски, бидејќи верувам дека ќе ги земе во екипа и Харилахо, и Цветановски, и Лејла Кадрим. Тоа ќе биде опас на екипа на обвинители. Мислам дека некој ќе се плаши многу ако ги стават како обвинители, како екипа, комплетна екипа од тие четворица луѓе. А плюс ми се да добро и уште не е јасно
нарочито кога Лейла Кадриу кажа дека за модуларната била вештак и дека видела дека таму биле ставени панели од 5 евра, брзо горечи панел, а бил наплатен панел од 40 евра. А тоа го има подпишано Филипче. Мислам дека треба Обвинителството да се отвори поново предмет, бидејќи не може да бидат 20 доктори албанци за кои Дуи не застана задник. Дали се сеќавате дека Дуи протестираше за дете ако го фанат албанци за една штека? А погинаа 14 албанци во Тетово, Дуи го немаше нигде. Како не се срамат барем да испаднеа да протестираат против таа модуларна? Ете се гледа дека која поврзаност имала Дуи со СДС за таа модуларна болница. Размисли Исо, дали не сум во право? Ако се отвори тој предмет, ќе се отварат уште многу предмети у Македонија за криминалот што беа пред последните 8 години. Поздрав, Ице. Благодарам, поздрави до вас. Повелете, добар ден. Исус, здраво, Здраво. Повелете, се слушаме, да. Па види, подобро беше вака да ги собераше 3-4 мажи, овие што коментираат да дојдете малце со Хилта да поработиме. А има ли на што? Мислам да после има нешто внатре задзидано и така, или кога ќе се отвори со Хилта па да има сатисфакција некоја? Тоа е само да се стават кабови внатре у зидот. А за ставање, јас реков, после има нешто за земање од таму, а само за ставање. А после за земање има пршута од Црна Гора, има пивце, има жрта, има све. Вреди. И да нема ете за пријатели секако, што е до мене. Така, види вака, пред некоја вечер ги гледав едни твои колеги една вечерна емисија на YouTube. 2025-та може би ти си запознат, 2025-та, македонци земале бугарско државјанство. Аха, да прочитав нешто јас како податок. Така, не прочита, него тоа сигурно ме интересира тие кога отишле таму да вадат, како се изјасниле, дека се македонци. Толку е од оваа влада што е друга работа. Пошто ја не читам суедискиот тефтер, малце ги шарам оние. Друга работа, една господја Јашаровска, вие може би ја познавате, дали е актер, дали е пејачка, дали... И порача на богаташката од Гостиварско да не прави циркузи по социјалните мрежи, народот ќе изгласал да работи за народ, а не да клевети и да напаѓа луѓе по социјални мрежи, како што го напаѓа. Тренда филмски овој што е, и пусти снимак кога ги поддржуваше 2021 година, исто така и двајца се пустени на најако. Бране Петрушевски и богаташката од Гостиварско. Само за на социјалните мрежи и на телевизија зборат и оговарат. Толку убав. Благодарам, убав ден и вам. Не ја познавам, мислам лично секако не. Повелете, кој ни е следен? Добар ден. Добар ден, господин Исо. Поздрав, да, почит до вас, повелете. Господин Исо, јас би сакал да искористам слободната тема да коментирам за една јавна личност, господине Исо. Да, кажете. Се работи за дебатата на господинот Љубомир Гајдов, инаку самозамислениот македонски Джеймс Бонд, да ви кажам. Тој е добар пријател со еврејскиот народ, што е ворец за работа така и носител на односите меѓу Македонија и Израел, што е исто така ворец. Па, во неговиот говор за мавзолеот во Скопје, на там погинатите евреи, Бог да и прости, како да речем. За Холокаустот, музеот на Холокаустот. Да, Холокаустот, да, благодарам. Само заборави господинот Љубомир Гајдов, инаку син на Стефан Гајдов и мајка му Љубица Србинка од Буковар, многу добри луѓе, од која се срамеше Љубомир Гајдов, но како и да е. Господинот заборави да каже дека градот Белград беше прв во Европа кој што се фалеше со тоа дека бил исчистен од евреи.
Тоа го заборави да каже. Исто така, во врска со атентатот на председателот Григоров, воопшто тој нашиот македонски Джеймс Бонд заборави да спомне дека Киро Григоров, русите знаат дека ќе и донесе американците и како ова го спекулирам. И преку србите, преку земунскиот клан, може би направи атентат на Киро Григоров. Така, добро, истече времето, благодарам. Поздрав до вас, повелете кој ни е следен. Добар ден. Добар ден. Да, се слушаме, повелете. Благодарам. Па вака, ова што се подпишува со Америка, било историски. Ако ова е историско, више не знам што не е историско. Изгледа историски стана и нашата диктаторска влада. После толку време замирање на диктаторските влади, ние нашата се раѓа, веројатно. Иако тоа е реципроцитет 0 и 15, ако е исто, значи ние ништо не разбираме. И ако увезуваме земјоделски производи од Америка, исто така ништо не разбираме, па викаме дека историски. И уште течен газ, па зашто од Америка, од Марс, што не увезуваат? Па многу близко, блискиот исток ни е далеко. Од Америка се обрзуваме, од Америка ќе увезуваме течен газ. И договорот бил историски. Колку што е владењето на оваа влада историско. Или ја мислам дека е многу диктаторско. Зошто никој не ја викна Котлар да каже зошто даде оставка? Кедев зошто даде оставка? Еве го и Пизлимовски даде оставка. И денеска ова што даде требаше да даде пред 2 години оставка, Цвета, како и се позиваше. Да. Значи, овде имаме страшно притискање врз народот, врз населението. Диктатура невидена. Зошто ги избираат Гоце Наумовски за уставен судија? Кој му е брат Васко Наумовски, амбасадорот од ВМРО? Нели они не работат по такви работи, по врски и роднини и партиски влијанија? Најмногу партиско влијание имаме во моментов во државава. И ова не е нарно. Очигледно. Колку сака премиерот нека се гордее, колку сака нека фрла пердови, ништо, сам ќе си ги собира. Нема никој да му ги собира. И може би ќе му се удри од глава токму од оние со кои потпиша договор за соработка, на кој многу Тинчо му се радува. Благодарам, пријатно. Благодарам, поздрав и до вас. Добар ден, повелете. Ало? Да, повелете, се слушаме. Добар ден. Добар ден, поздрав до вас. Најпосле месеци да добием. Ете, баш ми е драго, да, одамна не сме се чуле, повелете. Да, не сме се чуле одамна, па ете многу, гледам многу напаѓање, многу зборење, многу говорање. Некој има желба нешто да си каже, нели? Така, повелете. Јас се чудам, многу се правда, исто, може ќе ми замерат, ама нека ми замерат, како и јас ќе замерувам. Многу се правда Филипче дека он не е поврзан со ништо, дека ЕЗС не е поврзано. Не ни се сраме да излезе пред луѓето. Они ништо не правили, они Мицковски ги замрзил со сите соседи и не знам што направил. Па кој не спои со соседите? Кој направи да се мразиме со соседите? Кој подпиша француски договор, Ковачевски го подпиша, прво рече не, па после подпиша. Сите тие збраки се направени прво од ЕЗС. Јас не ги правила ни ВМРО ништо, ама сите збраки и Дрезденскиот договор. Не смееме Македонија да спомнеме пред грците. И бугарскиот договор, стари француски, тај не е француски договор, туку бугарски договор, го подпиша Ковачевски прво не, па после го подпиша. И многу работи се случија. За да симнат, да го омаловажат Мицковски, не го бранам, ако има грешка, нека си свака и он, ама прво да го омаловажат. Депонии палија, не бираат средства со кој начин може да му наштетат. Ѓубре не градон, Скопје го направија депонија за ѓубре. Икс работи, уште беше овоа требаше да се случи, па да може да ослободи, а он чека предвремени парламентарни избори. Ако нека се преиспита дали нема он грешка, зашо бега од тамо, бега од тука, бега не црвена линија, која црвена. Така, благодарам. Би рекол дека така со вас еве и ја завршуваме и оваа наша денешна средба, а
Неделата пак ја привршуваме. Во деновите пред нас за викендот ви посакувам добро здравје, расположение и во уште подобра состојба да се видиме од понеделник со подобри разговори, мислам пред се на околностите, а ако се околностите настаните подобри, ние ќе бидеме подобри и попозитивно расположени. Секое добро, останете со Телевизија 24. Довидување.